А како што најавивме, студиото 10 почнува со разговор со новинарот Виктор Канзуров, кој често зборува за македонско-бугарските односи, него го вклучуваме во живо од Софија. Канзуров, дали се слушаме, дали се гледаме? Добро утро, добар ден, да, јас ве слушам и ве гледам. Да, одлично, како што гледам, врската е добра, стабилна, така да верувам дека ќе имаме интересен разговор. Канзуров, последните изјави на премиерот Заев предизвикаа голема бура тука во македонската јавност, особено со тоа што кажа дека историските комисии, експертите размислуваат за бришење на онаа придавка фашистичка пред објаснувањето во историските книги за тоа која окупирал Македонија. Значи, ако стои фашистичка Бугарија, нема да биде бугарските фашисти, тоест туку само фашистите, да речеме, ќе се тргне придавката бугарски, да не се поврзува, бидејќи како што објаснува премиерот Заев, не стои секогаш кога тоа се работи за други земји како Германија или Италија, не секогаш се врзува тој националниот атрибут за идеолошкиот. Дали според вас ова решение може да направи некакво помрднување во спорот? И ме интересира какви се реакциите во Бугарија во врска со овие изјави на Заев? Благодарам за ова прекрасно прашање. Никаков напредок нема да има од едно такво нешто. Јас тоа и пред тоа, и во минатото кога сум давал изјави за медиуми во Македонија и за бугарски медиуми, сум кажувал дека тоа е еден вид маскирање, бојадисување од страна на премиерот Заев на реалниот проблем. Да не се залажуваме таму дали ќе стои етничкиот предзнак или не, се зависи од тоа како ќе се предаваат тие собитија во учебниците, тоа е најважно, и во медиумите, затоа што во медиумите работат луѓе кои учеле од тие учебници. Во Бугарија исто тоа е примено, како да кажам, зависи од кој медиум и колку е упатен човекот што коментира, но главно не негативно како некаква итра тактика. Прво, макар што тоа не е наша тема на разговорот сега, сакам да кажам дека во време на Втората светска војна, а и пред тоа, Бугарија немала фашистички режим, имала силно авторитарен режим на цар Борис, и тоа нема што да се крие дека била таа држава, била царството Бугарија, била сојузник на силите на Оската, но како и зошто влегла во тој сојуз, на пример, влегла во момент кога кралството Југославија е пред подпишување на таков пакт, значи никакви територијални проширувања на Бугарија не и биле нудени. Откако пучот во Белград ја менува власта и доаѓа генерал Душан Симович на власт во Југославија, благодарение на британското разузнавање, тој пуч станал факт. Тогаш, откако Германија ја нападја Југославија, Германија влегува на територијата на Кралство Југославија и некои територии од тоа Кралство Југославија по известно време, по неколку недели, и се даваат на Бугарија на администрирање, откако во Вардарска Македонија пред тоа се создаваат централни комитети, централни акциони комитети од луѓе од самата Вардарска Македонија, кои ја повикуваат Бугарија да дојде таму. Канзуров, само би ве прекинал малку. Ова што го кажавте сега е отприлика нешто што го зборуваше и премиерот Заев во она интервју за БГНС, кој е тука во земјава, беше прогласено за доста контроверзно тезите кои беа кажани во него, меѓу другото и оваа теза администрирање. Јас колку што можам да следам, оваа дебата дали Бугарија била фашистичка држава во Втората светска војна или не е прилично жива и во самата Бугарија. И таму има различни мислења за ова, нема единствен став за тоа, и таму има многу луѓе, историчари, кои мислат дека Бугарија била фашистичка држава. Но видите, кога ќе кажете дека и биле дадени на администрирање, кога ќе влезеш на територија на друга држава,
Тоа е де факто окупација. Тоа на не која може... држава? На која држава? На тогашна Југославија, на Македонците Југославија. Се Срби, така? И сега ние треба да плачеме и да салиме за тоа. На Бугарија влегла на територија на Кралството Југославија. Тоа е де факто окупација. Технички е окупатор на Кралство Југославија, да, и на Кралство Грција. Да. Не знам зошто македонците, ако не се Срби, ако не се Срби, зошто македонците треба да жалат за тоа? Затоа што во времето на српската власт во Вардарска Македонија 12.000 жандарми имало. Па веројатно жала за тоа што отколку целата територија, целата останата територија на кралство. Веројатно жала за тоа што во Македонија прво имало силно антифашистичко движење кое се борело против тој, против тие бугари. Ако нам ни е репер Јоси Броз Тито и Светозар Вукманович Темпо во сите документи на комунистичката партија на Југославија пишува дека во Вардарска Македонија немало практично никакво антифашистичко движење. Добро, во Македонија затоа Темпо бил испратен како емисар, но тоа не е важно. Видете, важно е, не се согласувам сосема со вас дека ова што јас го кажувам го тврдел премиерот Заев во тоа интервју за БГНС. Тој го употреби и терминот администрирање за тоа. Да, но само во тој дел. Во другите работи пак се обидуваше да ја залаже бугарската јавност, и ако успел да излаже некој наивен тука, не верувам. Добро, може ли да ве прашам вака, Канзуров, против кого се бореле 100.000 македонски партизани? Ама нема 100.000 македонски партизани. Под водство на генерал Михајло Пустовски. Тие се бореле против семејството на Никола Карев, против семејството на Питу Гули. Добро, но се бореле против некого. Јас сум од Сетина Леринско. Тоа не потпаѓа под бугарската зона за време на Втората светска војна, ама кога капитулирала Грција, Кралството Грција, сите селани, тоа моите предци ми го имаат кажувано, се собрале и се радувале, вклучувајќи ги и моите баба и дедо, така ми е кажано. Но не само тие, туку целото село, и како бугари очекувале дека ќе дојде бугарската власт. Овие видеа што можат на YouTube да се видат, каде што местните луѓе радосно ја пречекуваат бугарската војска, фактички на цвекиња та гази во Вардарска Македонија, и самиот факт дека некаде 60-70% од администрацијата, армијата и полицијата ја сочинуваат местни луѓе во Вардарска Македонија, доволно зборува за тоа. Казуров, не ми одговорете против кого се бореле македонските партизани. Еве, не биле 100.000, вие велите. Биле 50, биле 10, биле 5.000, не е важно. Против кого се бореле, не ми кажа? Па најмногу против италијанците и балистите во Западна Македонија, затоа што таму било, што мислите, зошто? А против бугарите не се бореле? Многу посилно партизанското движење. Па а против бугарската војска не се бореле? Против македонците кои биле во бугарската армија и полиција се бореле. Добро. Да, како што бугарските комунисти исто имале партизански единици на територијата на Бугарија. Инаку, така е, да. За партизанското движење, нели знаете многу добро дека се случува откако Германија го напаѓа Советскиот сојуз. До тогаш комунистите се еден вид сојузници на национал-социалистите на Хитлер. Но сакам да ви кажам дека овие работи се неважни, како и некои други работи кои премиерот... Па излегува дека се важни сега според интерпретациите, за тоа ве прашу. Секако се важни во рамките на дискусиите во различни историографии на Балканот, во Европа и на светот. Но ова прашање што ми го поставивте како една друга тема на која Заев повеќе може би одговара на некои написи во Бугарија или изјави на политичари тука кои исто не се добро подготвени, околу впишување во уставот на бугарската етничка заедница, споменува и Хрватска, и Црногорска, и евентуално и некаква друга, исто мислам дека нема да го реши проблемот. Прво, на едно ниво е темата дали уставите на земјите е подобро да се споменуваат етнички групи воопшто или да не се споменуваат, да биде тоа еден народ без да се споменува, без да се делат луѓето по етноси. Но еве, јас мислам дека подобро е воопшто да не се споменуваат етноси. Добро, но во Македонија таков е уставот, сега тоа не може да смени. Да, знам. Германија, Франција, Бугарија не е. Да, но добро, тоа е друга тема, да не навлегуваме. Да. Еве, дозволувам дека може би ако се споменат бугарите, хрватите, црногорците, како што се споменат и албанците, турците, ромите, властите, србите, бошњаците, може би нешто подобро ќе биде.
Може би, но само може би. Но тоа драстично нема да смени. Па вие знаете дека од овие лидери на етнички партии во Македонија, тие се еден вид бизнисмени, сега да не им ги споменувам имињата, да не имате и вие проблеми, кои тргуваат со така наречените етнички права на нивниот етнос. И тоа може, Заев е многу итар човек, значи не велам дека е начитан и историски поткован, но е многу итар. Затоа и така успева да балансира во политиката. Тој ќе си најде некаков чесен бугарин од некоја партија која произлегува од пасошка дејност, од тргување со пасоши, има и едно здружение формално регистрирано во Скопје кое има само два члена. Еве, имаме еден соговорник тука. Да, вклучете го во разговорот, може. Значи, тој ќе си најде такви чесни бугари, знаете како оној термин за чесните албанци на времето, во 80-тите години, кога албанците беа предмет на шовинизам, и се употребуваше терминот за албанските слуги на комунистичкиот режим, чесни албанци, демек лојални. Добро, но Кажуров, знаете што? Има едно такво сдружение кое може да го кооптира, тоа е форма БККС, формално во Скопје регистрирано, тие продаваа ливчиња за тоа потврда за бугарско потекло на кандидатите за државјанство, ќе си го кооптира и ќе глуми дека ете со бугарите има добри односи, а тие никого не представуваат. Тие му се лојални нему и му слугуваат. Да, но знаете што, сега во Македонија во моментов се спроведува попис, ќе ги видиме резултатите, ќе бидат објавени подоцна. Но што доколку на тој попис повторно се покаже дека во Македонија 2 или 3 илјади луѓе се изјаснуваат како бугари? Аха, благодарам, тоа е исто убаво прашање. Тука може би повеќе мојот одговор ќе биде свртен кон бугарската јавност. Сега јас не знам, може би ја онака карикирам според последните пописи, инаку може да бидете повеќе, а и помалку, не знам. Видете, според мене, еве сега да не прогнозираме и двајцата, да. Можно е да има и повеќе од таа предходната бројка, но мислам дека нема да бидат многу. Значи, нема да бидат многу, и вие, и јас, и секој што добро ја следи ситуацијата, знаеме многу добро дека луѓе со бугарска етничка свест во Република Северна Македонија веќе има релативно малку. И такви фантазии, нели, за дека сите тие што имаат бугарско државјанство, а се жители на Република Северна Македонија, или уште немаат, но се во процедура за добивање, значи ја добиле таа потврда за бугарско потекло, тоа некаде се шпекулира дека се заедно се 140.000 луѓе, значи 120.000 кои имаат државјанство, а се од Македонија. Јас сметам дека, не сметам, туку секој што живее во Македонија, а и секој бугарин и од Бугарија или од каде и да е, што добро ја следи ситуацијата, многу добро, тоа е совршено му е јасно, дека еден многу мал дел од тие луѓе се чувствуваат бугари. Има и други што уште немаат државјанство, ниту ја започнале процедурата за пасош, но немаат бугарски пасош, но имаат бугарска свест. Значи, да. И тие со државјанство и тие без се многу малку, и мислам дека бугарските политичари, дури и тие на власт што се, например председателот Раде, еден од нив, и луѓе од неговата екипа, кои се гледа дека како со диригентска палка во некои бугарски медиуми ги ставаат да повторуваат тези кои се некакви точки кои Радев ги заштитува, односно така како што му ги кажале неговите советници, нема, значи тие ја кажуваат таа мантра за 120.000 бугари во Македонија. И сега, ако на пописот не излезе таа бројка, нормално дека нема да излезе. Тоа ми беше прашањето, да. Да, ние дури 10 пати помалку од таа бројка да бидеме, би бил пријатно изненаден. И потоа може да речат, еве, властите во Македонија, не знам, направиле фалсификати, или тие луѓе биле заплашени, па не се декларирале. Сега, има еден број што од страф нема да се запишат бугари, но да се тематизира тоа со 120.000, мислам дека не оди во прилог на Бугарија, туку оди во прилог на антибугарските сили во Македонија и во регионот, кои ги сскаат двете држави една против друга, и не само во регионот, има една и на исток, знаете која е, една голема империја.
Значи, тоа воопшто не треба да е важно. Ако се 1000, ако се 5000, ако се 10000, добро. Еве и 100000, ако се добро. Но не е тоа круцијалното прашање. Прашањето е да се каже дека Самуиловото царство е бугарско и ја продолжува бугарската царска традиција, да се каже дека преродбениците од Јоаким Крчовски и Кирил Печинович до Војдан Чернодрински сите се чувствувале бугари, бидејќи така ја го почитуваме нивното право на самоопределување, да кажеме дека ВМРО била организација претежно на бугарите и на другите етноси во Македонија. Значи, сите тие историски личности, од Гоце Делчев, Даме Груев, Никола Карев, браќа Милодинов и Григор Прличев, кои се чувствувале бугари и за целиот свет се бугари, да бидат запишани како бугари да, во учебниците. Добро, го разбираме ова што го зборувате. Само тоа е темата, да, ништо тоа е аргументот. Друго. Но зошто ова сега последното што го кажавте, тој став на Бугарија не е разбран од никого во светот. Ниту од европските држави, ниту од европските челници, уште помалку од судените американски држави, кои сите го тврдат токму спротивното. Се работи за анахрони тези за еден став кој е неразбран од никого во Европската Унија. Како може една земја на друга да ја наметнува, како да ја толкува интерпретира историјата? Се работи за една ретроградна теза, за ретрограден неевропски начин за делување. Бугарија е прилично осамена и изолирана во овој став од Европската Унија и од светот. Во тој став не е осамена, изолирана и не е анахроно тоа јас што го кажа. А кој ја поддржува? Јас не сум видел. Можете ли пример да ми дадете? Сум дека целата Европска Унија ја поддржува. Може би не се согласува во се со Бугарија или, например, има луѓе, еве и во Бугарија. Јас се извинувам, јас следам прилично прецизно и одблиску оваа проблематика. Јас не сум видел изјава на европски челник или лидер да ја поддржува позицијата на Бугарија. Ако сте виделе, кажете ми, ја ве молам, бидејќи јас навистина не сум видел, искрено. Па еве, португалската министерка кажа дека во минатото бугарскиот и македонскиот јазик бил еден бугарски јазик. Да, подоцна демантираше дека не била добро разбрана, дека не била добро пренесена. Не е точно. Покажете ми го демантот и кажете ми на која светска лингвистичка институција или факултет се учи дека македонскиот јазик 10 века существувал или дека Македонија била... Не зборуваме за не зборуваме сега за историјата, не сакам да не влегуваме, зборувам за официјалните ставови на Европската унија. Вие дека мојата теза е анахрона, а тоа јас што го кажав е почитување на Копенхаген. Цела Европска унија мисли дека тоа е анахрона теза, не мислам јас. Не, цела Европа и цел свет мисли дека Гоце Делчев е бугарин. И Србија, која македонците многу ја љубат и ја сакаат, и Србија смета дека Гоце Делчев е бугарин. Сега, кој е остамен, кој не е? Зборуваме за различни работи. Не зборувам ја за тоа каква е светската историја и историографија. Ставот на Европската Унија е прилично јасен и тоа го кажуваат сите. Од Меркел, понатаму сите челници, Соединените Американски држави многу јасно. Дека овие наметнувања на тоа како една држава треба да ја толкова историјата од друга држава дека се ретроградни анахрони. Никој не го поддржува тој став. Не, видете, наметнување, знаете што е? Кога вие вршите сегрегација на еден етнос, како што во нацистичка Германија се вршеше врз евреите. Еве, како што Бугарија, например, ги депортирала евреите во Втората светска војна. Бугарија ги спаси своите евреи. А Македонија ги депортираше. Например, комунистичка Бугарија ги прогонуваше турците. Еве, тоа може да го кажеме. Чекате се, немојте да ми кажете дека негирате дека Бугарија ги депортирала евреите од Македонија. Барем тоа не. Македонците кои се биле со бугарски униформи, да, учествувале во депортацијата. Значи, македонците се виновни, да. Била на нацистичка Германија, да. А инаку италијанскиот конзул во Скопје тогаш кажува дека масовно луѓето биле среќни од тоа што поевтиниле продуктите, бидејќи претежно евреите ги држеле дуќаните и масовно се влегувало во еврејските куќи и дуќани. Канзуров, да се вратиме на темата. Самите Западна Македонија доаѓало. Самите бугарски политичари повторуваат од претседателот Радев до Бојко Борисов, до Красимир Каракачанов, дека се под силен притисок на Европската Унија и САД да го сменат ставот. Значи, самите кажуваат, нема тука што кој да интерпретираме. Кој став да го сменат?
Па да, да ја одблокираат Македонија за почеток на преговори. Да, но 85% барат. Од бугарскиот народ не го дозволува тоа. Добро, во ред, јас за тоа ве прашувам, зошто Бугарија е неразбрана во тој став кон светот, тоа ве прашувам. Бугарија е неразбрана затоа што не знае да ја објасни својата позиција. Што ми имате председател како Радев, кој го тврди тоа што кажав дека го тврди, што ми имавте таква извршна власт до скоро, а и оваа службена власт која пак е на Радев, нормално дека не знае да го објасни тоа. Нели има дури благородна идеја може на добар и на лош начин да се објасни. Значи Бугарија може би не е сватена добро, но тоа нема да ви помогне вам. Има зарам на вистина мислите дека европските и американската дипломатија не го разбираат проблемот? Зарам на мислите може да имате такви илузии? Го разбирали проблемот со Грција? Колку чекаше Македонија? И тоа да не беше власта на Сириза, која дојде поради економската криза во светот и во Грција, уште немаше да се постигне. За разлика со Грција имаше поделеност во светската јавност, бидејќи подосно со антиквизацијата имаше мислење дека Македонија сепак им дала аргументите на грците во корист на нивните тврдења. Ма и сега во светот има мислење дека Македонија дава аргументи на Бугарија. Еве на самитот на НАТО во Букурешт 2008, Грција беше осамена, дури и американците настојуваа Грција да ја тргне блокадата од Македонија, но не се на прави, бидејќи се решава со консенсус. Вие видете, има една работа што е и што сакаме да е. Например, 1991 година Љупчо Георгиевски, кога агитираше за независна Македонија, тој им објаснуваше во парламентот на пратениците дека едно е тоа што вие сакате Југославија да остане, а јас не сакам. А друга работа е што Југославија се распадна, без разлика дали вие сакате или не. И поради тоа самостојна Македонија треба да се случи. Добро, како би се чувствувала Бугарија? Ќе се реши со консензус. Ајде уште ова да ве прашам. Значи, како би се Македонија да ја објективизира историографијата, нема ништо да се случи. Како би се чувствувала Бугарија да Турција да ја наметне барање услов да признаат дека турците не биле окупатори, дека они биле ослободители на бугарската земја, дека мора тоа да го признаат и тоа е тоа. Ама не е тоа прашањето. Ниту Турција го бара тоа. Значи, не е прашањето за окупацијата. Вие убаво ме прашавте на почетокот на разговорот. Меѓу останато тоа е. Прашањето 41-ва. Не е 41-ва, туку прашањето е 18-тиот, 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Еве ја книгата, ви ја покажувам, значи, амнестираните и линденци во 1904 година, 2003 година, издание на Државниот архив на Македонија. Книгата е подготвена од Драги Георгиев, кој е председател од македонска страна на таа заедничка комисија за историски образовни прашања меѓу Бугарија и Македонија. Во насловот стои дека тоа е дефтер за лицата ослободени од затворот во Дијарбекир во согласност со општата амнестија прогласена на 12 април 1904 година. И првата реченица во книгата е: ова е дефтер кој ги објаснува имињата, видот и престапот и време траењето на казната на лица бугари, кои се затворени во Дијарбекир и кои се удостоени со возвишена амнестија за нивно ослободување. Практично сите овие бугари се од Македонија. Добро, но Канзуров, влегуваме... Тука ги има и предците на Бранко Црвенковски. Влегуваме во правата на државите, влегуваме во правата на државите да ја пишуваат, интерпретираат својата историја. За тоа зборуваме. Не го почитувате председателот на комисијата. Знаете, знаете каков преседан прави Бугарија? Не само што го блокира проширувањето на Европската Унија, и прашање е дали тоа го прави Бугарија или стојат некои други земји позади неа, но сега истиот принцип ќе се претвори... А, другото маче, браво. Сега истиот принцип ќе се префрли и на Србија и Хрватска. Веројатно дека Хрватите, кога ќе дојде Србија време да влезе во Европската Унија, ќе им кажат: не, вие мора да признаете дека сте ја окупирале Хрватска, дека сте биле агресори, па потоа ќе ве пуштиме и така натаму. Отварате една пандорина кутија
каде што рече се сите европски земји имаат слични спорови кои се решаваат со историски комисии кои се закопани, значи и Германија, и Полска, и Чешка, и Русија, и Полска, и така натаму. Отварате една пандорина кутија која понатаму може само да предизвикува раздор во Европската унија. Зошто Бугарија ова не го реши цивилизирано, европски, туку се реши на блокада, на вето? Ветото е предизвикано од Македонија, која не го почитува правото на самоопределување. Добро, така секогаш вели агресорот дека жртвата е виновна, тоа е секогаш така. Не станува збор, значи, за период. Силувачот вели дека таа што силувана е виновна што ја силувал, тоа е секогаш така. Не, силувани, предизвикала. Бивани се бугари по Втората светска војна. Еве, силуван е мозокот на антибугарите. Ама како може бугари кои ја окупирале Македонија да биле неразбрани? Ама еве, видете, бугарите биле окупатори. Страницата, значи 57-ма страница, 57-ма страница, тука се предците на Бранко Црвенковски. Ама остајте ја таа 57-ма страница во како бугари од во светската историја. Бугарија била фашистичка држава која окупирала друга територија на друга држава. А каде имало фашизам во Дијарбекир? Каде имало фашизам во Дијарбекир? Во Дијарбекир 1904-та. Ама сега ми зборувате таму за некој цитат. Ама от, не знам. Вижте, ја зборувам за светска. Го потврдувате силувањето на мозокот на Бранко Црвенковски, кој како представник на неговиот електротехнички факултет се бореше штафетата да остане и по смртта на Тито. Се бореше Југославија, југословенската химна да се свири во македонскиот парламент. И ама беше сега зборувате за работи кои не се релевантни со ова. Љупчо Ѓоргиевски, кога зборуваше Љупчо Ѓоргиевски за самостојна Македонија. И сега, Бранко Црвенковски е во право или неговите предци бугари во оваа книга? Сега, ја знам дека Бранко Црвенковски треба најмногу чувствителен на шовинизам да биде, бидејќи Сашко Кедев, неговиот против кандидат 2004 на председателските избори, му споменуваше, како и тогашната партија ДПМН, е дека кај Бранко Црвенковски е проблем тоа што мајка му била србинка. Ајде, уште... Дали тоа е проблем? А немаме... сега Бранко Црвенковски... Добро, ова не е релевантно за разговорот. А Канзуров... Како може бугарин да биде директор на институција? Канзуров, уште само едно прашање за крај, ве молам. Предпоставам дека и децата во Ваташа ги стрелале македонци. Така, мислам, го предвидувам вашиот одговор. Видете, за тоа стрелање во Ваташе, злосторство, тежок вид. Тоа е нарушени се правилата на војување. Тие лица 12, од кои едното е малолетно, биле заробени. Значи, извршен е тежок престап, тешко злосторство. И поради тоа, командантот на таа единица, полковникот Љубен Апостолов, кој инаку е открива Паланка, пак од Македонија, прво бил суспендиран од царската власт на Бугарија, казнет, а потоа Бугарија по Втората светска војна го предава на повоена Југославија и на повоената Југословенска Македонска република и осуден на смрт. Тоа никој не може да го оправда, заробени луѓе, да се убијат и тоа видете без суд и пресуда. Тоа е злосторство. Добро, но тие што ги стрелале треба да се објаснува. Како да се интерпретира сега во историјата кога бугарските ослободители ги стрелале децата од Ваташа, така ли видете, тоа се? Видете, господин Сеат, прво ви благодарам што вие сте единствен што ми давате можност да зборувам. Јас иако бевме тројца соговорници од оваа страна и две мачки, мачори, тоест сакам да ви кажам дека јас прифаќам дека партизаните имаат веќе до некаде барем од 43-та програма за македонска национална индивидуалност. Не е проблем тоа. Откако има знаци за македонска национална индивидуалност, нека се споменува тој режим бугарски во Втората светска војна, нека се споменува дека е лош. И јас не мислам дека е убаво тоа што Бугарија била на страната на силите на Оската. Јас напротив, мислам дека треба да се споменува тоа. И сите грешки што Бугарија и која и да е друга држава ги направила. Проблемот е што историографијата во Македонија, и тоа за жал има широк консензус во обштеството, не прифаќа дека македонската нација е релативно нова
и дека во минатото главно на територијата на Македонија преовладувала бугарската етничка свест и дека тие луѓе што се темел на државноста на Република Северна Македонија, што се споменати во химната и што носат нивни имиња градови, општини, библиотеки, улици, булевари, разни други институции, дека тие се чувствувале бугари. И не е проблем нивната борба за македонска автономија постепено да се представи како пат кон македонската национална индивидуалност и така двете страни да се сретнат. Да, бугарската добро... и македонската и братски заедно во Европската Унија да живееме. Еден попитом историски расказ. Ние може да имаме мултиперспективност дали линденското востание било потребно или не, дали било грешка или не, дали стратешки било добро водено или не. Ама не може да негираме документ во кој востаничкиот штаб бара како бугарски народ помош од бугарската влада. Да, значи, Казуров, нивното декларирање да го негираме. Ви благодарам. Како што велат американците, да се согласиме дека не се согласуваме за се. Ви благодарам за разговорот. Вие кажавте, јас сум единствен што ви дава шанса. Еве, ви велам дека и во иднина ќе имате шанса да зборувате. Телевизија 24 секогаш била и ќе биде отворена за сите мислења. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам, поздрав на сите во Скопје и во Македонија. Ова беше Виктор Канзуров, директно од Софија, за оние тешки прашања за македонско-бугарскиот проблем. Продолжуваме со Студио 10.